Дилемата дали поставувањето на ветерницата на Лукубија и соларните панели за семафорите во Стричани и покрај кејот на Кочанска река кон градскиот базен беа реален развоен проект или предизборен трик, се уште е присутна, бидејќи по повеќе од една деценија, кочанчани се уште не ги почувствуваа ефектите од искористувањето на енергијата од сонце и ветерот. Само по некој случаен минувач ќе се загледа во панелите кои напразно ги впиваат сончевите зраци. Со цел овие енергетски мини објекти да не останат неми споменици на предизборни надитрувања, одговорните ќе мора да поработат на изнаоѓање решение за ставање на истите во функција или пак едноставно отстранување за да не создадат заблуди кај граѓаните и посетителите. Во меѓувреме на три локации во општина Кочани веќе функционираат соларни централи кои сончевата енергија ја претвораат во електрична. Се работи за инвестиции со приватен капитал кој според собствениците работат профитабилно. Тоа зборува дека Кочанската котлина располага со исклучително добри потенцијали кога се во прашање алтернативните извори на енергија, особено сонцето, и дека токму сончевата може да замени голем процент од вкупната енергија, од која државата е се позависна од увоз. Треба да се истакне и факторот животна средина, бидејќи токму обновливите и природните извори по правило се најефикасни од еколошки аспект.